Večervak je se održi 25. jubilejno izdanje na najpopularnijod detski festival SIDA. Фестивалот од кој досега излегле многу популярни детски песни кои ги пеат и децата и возрастните. Тоа е фестивал кој е музички белек на битола и која продолжува традицијата на музичка битола и од кој излегле многу музички имиња. Годинава 18 песни ке слушнеме од детската фестивалска сцена на ракометното игралиште во Битола од наши домашни изведувачи. Фестивалот ќе започне вечерва во 20 часот, а водител на истиот ќе биде Маја Андоновска-Илиевски.